Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски покрена иницијатива за организирање бесплатни курсеви по пливање за ученици од кочанските основни училишта на возраст од 7 до 11 години, чии родители примаат социјална или друга помош од Центарот за социјална работа во Кочани. На повикот се пријавија десетина деца кои вчера успешно ја завршија школата за пливање. Оваа година за прв пат, значи, општина Кочани организираше еден таков проект за непливачи деца, возрасна категорија, значи, од 7 до 11 години, на кој се пријавија десетина дечиња. Инаку се одвиваше пливањето, значи, на градскиот базен од 8:30 до 10 часот. Со нив раководеше, тоест ја водеше школата невработен колега по физичко и здравствено образование Тоше Коцев. Инаку, покрај бесплатната школа за пливање за деца со социјален статус, десетина деца од Кочани во првата смена летуваа на Пелистер, во рамките на акцијата на Министерството за труд и социјална политика и Владата на Република Македонија за бесплатно летување на деца со социјален